Започна и новата сезона на Пријатели, емисијата за миленичиња на нашата телевизија. По пауза од една година, Пријатели, повторно со нас. За првата емисија од оваа сезона, прв гостин им беше Сашо Паркет, човекот кој најмногу ги насмеа гледачите од првата сезона. Пријатели се враќаат на малите екрани со многу нови и интересни содржини за сите љубители на животни. Термините се во недела во 18:30, вторник 19:30 и сабота 11:30 часот. Во неделата започна премиерата. Веќе ќе одиме секој викенд. Се очекуваше една година, веќе има, правевме пауза. И па започна емисијата Пријатели. Така, како ги бирате содржините, нели, од емисија во емисија, имате претставување на доста и интересни видови на животни и секако интересни гости. Како ги бираме? Па вака, пред се гледаме луѓето да ги сакаат животните. Гледаме луѓе кои што се приврзани кон животните. Обично одиме кај одгледувачи, кои одгледуваат некоја раса или одгледуваат некој екзотично милениче и ни кажуваат како треба се одгледува миленичето, како треба се негува, како треба се негува крзното, како треба физиолошките потреби да се научи да оди надвор и слично. Така, веќе споменав дека, значи, сте снимале и доста интересни видови на животни. Кои се оние најопасните кои ги имате опфатено во вашата емисија? Па не би рекол дека има опасни, затоа што тие се повеќе, јас не ги сакам толку многу за чување во мојот дом, но сепак животно како животно секое е добро. Тие се ланнокрвните животни, значи змии, тарантули, тоа што јас не би го чувал дома во секој случај. Во секој случај најмногу ги сакам кучињата, мачињата, ајде да речеме хрчаче, нешто што можеш да го погалиш, да ти ја возврати љубовта, нешто потопло би рекол така. Така, дали сте имале некоја интересна ситуација, значи некоја анегдота од самите снимања, дали сте имале некои проблеми со самите животинчиња, ете, да ве нападнат или слично? Не, воопшто до сега не се случило тоа, сепак тие знаат кои се луѓето што ги сакаат. Единствено се случило кога ќе држиш нешто, игуана или нешто од раката, па да сака да падни, значи да сака да избега, хрчачи исто така, иначе напаѓање до сега немало. Така, има уште една новост, значи во вашата емисија, овој пат, освен тебе, значи имаме уште еден водител, тоест водителка, меѓутоа ете ќе те оставам тебе да ни ја представиш. Да, вака, значи во емисијата Силвана Здравковска е една од водителките, уште една ќе биде Вероника Жежовска, таа беше порано на Детски парламент, и така да не бидам сам, мора да има поубава половина до мене. Во оваа емисија ќе ви помогнат околу одгледувањето, дресирањето, социјализирањето на вашите сегашни или идни миленичиња. Планирани се изненадувања за вас, исто така се отворени за вашите прашања кои ќе ви ги одговараат, но и ќе ви помагаат околу изгубените миленичиња или околу оние кои што сакате да ги вдомите, купите, подарите или продадете. Дружете се со вашите најверни пријатели секоја недела во 18 часот и 30 минути со Пријатели на Тера телевизија.